вести на програмата на телевизија КТВ. Добро вечер. Почна рамазанските пусти и ке траат еден месец во Кавадаричката џамија. Синон ке се одржа традиционалниот обред по кој честитки до верниците упатија муфтијата Тарих Шабанов и председателот на џамискиот одбор Амет Фазлиов. Почна рамазанските пусти што ќе траат еден месец во пресрет на големиот верски празник Рамазан Байрам. Рамазан Иширив значи воздржување од лоши мисли, од лоши действија и пороци, насоченост кон молитвите, помагање на блиските, на немокните, на повеќе или на помалку познатите. Постот и почитувањето се доблести карактеристични за верниците од исламската вероисповед, кои синоќа со традиционалниот обред го започнаа празнувањето и постот од градската Джамија во Кавадарци. Своја честитка синот ја испрати имамот или кавадаречкиот оджа Тархан Шабанов, кој повика на слога почити толеранција. Ассалату ва саламу ала сеидина Мухаммедин ва ала алихи ва сахбихи аджмаин. Селам на сите припадници на исламската вероисповед. Чест на Расулулла саллаллаху алейху ва саллем и спасение за сите следбеници на динот и на иманот кои ќе го пречекат овој голем свет месец, а тоа е Рамазан и Шериф, кога Господ Бог Аллах джелле джалалуху ва джелле шануху го дади својот милост, го спушти својот рахман на оваа планета Земја и го објави за целото човештво и го дади светиот Куран, тоа е Куран и Керим Азимушан. Во името на сите муслимани широм светската јавност, па и тука на граѓаните во град Кавадарци, ние џамијскиот одбор со чело на нашиот председател Мутевелијата, по наше кажано Амет Фазлиов, со името на Аллах джелле джалалуху ва джелле шануху, со ниетот на пејгамберот саллаллаху алейхи ва селем, ќе сакаме да упатиме честитки за овој свет месец. Рамазан и Шериф, ми баре колсо на сите муслимани кои ќе го чекат. Садаха Аллаху лазим. Рамазан на деветиот месец од муслиманскиот лунарен календар. Тоа е месец во кој муслиманите се прочистуваат духовно и физички. За време на Рамазан верниците постат од изгрејсонце до заидисонце. Верниците се молат и имаат обичај да раздаваат, да ги посетуваат и да им помагаат на блиските. Меѓу верниците во градската џамија синоќа беше и председателот на џамискиот одбор во Кавадарци Амет Фазлиов, кој повикувајќи на мир и слога го честита празник. Селам алейкум. Сакам да упатам една честитка до сите припадници на муслиманската вероисповед и на припадничките од муслиманската вероисповед, т.е. во градот Кавадарци, низ републиката во Македонија и општо земено пошироко низ целиот свет кај што постое муслиман. Му го честитам празникот Рамазан и Шериф. Инаку зборот Рамазан потекнува од Рамит, што означува топол дожд. Муслиманите веруваат дека како што паѓа дождот и чисти се, така и овој месец ќе ја исчисти нивната душа, вели за КТВ Кавадаричкиот имам. Годинава постите завршуваат на 7 август со прославата на Рамазан Байрам. Инвазија на комарци, муви, оси и други инсекти низ Македонија, кавадарчани најмногу се жалат на зголеменото присуство на скакулци, за кои надлежните велат дека не представуваат опасност. Македонија е зафатена со инвазија на комарци, муви, оси и други инсекти, а граѓаните со стравот од пренесување на разни опасни тропски болести. Алармантна е состојбата во Полошкиот регион, каде изминативе неколку дена регистрирана е наезда на оси, комарци, муви, поради што улиците и дворовите останаа празни. Кавадарчани деновиве најмногу се жалат на скакулците. Велат дека ги има насекаде, далеку поголеми од оние кои добро ги знаеме и особено присутни во вечерните часови до рано наутро. Од регионалниот центар за јавно здравје сметаат дека наездата од инсекти е последица на нередовните дезинсекции во општините. Од државниот санитарен и здравствен инспекторат информираат дека само 8 општини досега испрскале, а половина од општините не ги за штитиле граѓаните од заразни заболувања, иако законската обврска им била до 30 јуни да направат дезинсекција и писмено да го известат инспекторатот. Тие најавуваат поднесување на прекршочни пријави за општините кои не ја испочитувале оваа законска обврска.
Во 27 општини се во тек тендери за дезинсекција, а 10 единици на локалната самоуправа посочиле дека тоа ќе го спроведат во текот на јули. Кај нас има 140 видови комарци, но ниту еден не е од редот на тигрескиот. Биолозите укажуваат дека главната причина за големата појава на комарци се временските услови. За среќа во Македонија досега нема лабораториски потврден случај на заболен од западно-нилска треска која се пренесува преку каснување од тигрес комарец. Вирусот вообичаено се шири за време на летниот период кога има поголема фреквенција на патници, а комарците може да се пренесат и со багаж. Вирусот кој предизвикува нилска треска може да го пренесат и обичните комарци, но и птиците. Во Македонија лани беа евидентирани 6 мина заболени од западно-нилска треска, од кои двајца починаа. Микробиолозите предупредуваат дека граѓаните треба да се едуцираат како можат да се заштитат од комарците. Пред се треба да се употребуваат разни препарати за заштита од комарци кои се наменети за деца и за возрастни лица. Тоа значи секогаш пред стемнување за време на ноќта и утринските часови да се биде заштитен со соодветен препарат. Комарците се вгнездуваат во домовите, па токму затоа треба да се ставаат заштитни мрежи на прозорците за да се намали ризикот, препорачуваат надлежните. До 23 август може да се конкурира со проекти за прекогранична соработка општините од Тиквешијата со неколку проекти. Неколкуте општини од Тиквешијата со неколку проекти во врска со најновиот повик за прекогранична соработка со Грција кој трае до 23 август. Според повикот, проектите може да бидат од областта на економскиот развој, развојот на човечките ресурси, промоција на одржливиот туризам, заштита на човековиот живот под мерката 1 и под мерката 2, промоција и заштита на природното наследство, како и промоција и заштита на природното и културното наследство во регионот. Во изминатиот период, Обштините од Тиквешијата има неколку успешни проекти со партнери од другата страна на границата, со кои покажаа дека политиката не смее да застане на патот на прекограничната соработка. Се очекува соработката помеѓу Тиквешките обштини и Грчките обштини да продолжи и понатаму. Обштина Демиркапија доби позитивно мислење за тригодишната програма за енергетска ефикасност. Општина Демиркапија ја исполни својата законска обврска која произлегува од членот 132 став 1 од Законот за енергетика на Република Македонија и ја изработи тригодишната програма за енергетска ефикасност и акциониот план за енергетска ефикасност за 2013 година. Реализацијата на оваа законска обврска беше овозможена преку проект на UNDP за меѓуопштинска соработка помеѓу општините од Вардарскиот плански регион и Центарот за развој на Вардарскиот плански регион. Општина Демиркапија доби позитивно мислење за тригодишната програма за енергетска ефикасност. Позитивното мислење за програмата за енергетска ефикасност на градоначалникот Трајче Димитриев му го врачи директорот на Агенцијата за енергетика на Република Македонија, господин Лазар Гечевски. Посетата се искористи и за разгледување на потенцијалите и можностите за искористување на обновливите извори на енергија што ги има на територијата на општина Демиркапија. Во оваа програма се планирани активности за спроведување на мерки за енергетска ефикасност во објектите на институциите кои се под владение на единицата на локалната самоуправа Демиркапија, уличното осветлување, како и искористување на потенцијалите од обновливите извори за енергија. Килограм праски без мов вчера на квантажкиот пазар во Росоман достигнале цена од 48 денари. 48 денари за килограм праски од сортата Нектарина е рекордна цена која е постигната досега во оваа сезона на праските во најгоремиот регион на праски во Македонија, Росоманскиот. Соопшти денес градоначалникот на Росоман Стојан Челазов. Цената е постигната во текот на вчерашниот ден на квантажкиот пазар во Росоман, а се однесува за оваа сорта која е без мов. Како локална самоуправа до сега сме задоволни од родот на праските, пласманот и цената. Морам да нагласам дека цената на праските е доста солидна оваа година. Одделните варијации во цената за килограм праски зависат од самата понуда и квалитетот на праската која се продава. Инаку пласман за праската има и тоа главно за извоз, рече Лазов.
Тој нагласи дека во Росоманско се произведува 1% од светското производство на праски. Најновата анализа на Евростат покажува дека само босанците и албанците се посиромашни од македонците. Стандардот на македонците е меѓу најниските во Европа, но олеснителна околност е тоа што храната во земјата е далеко поевтина за разлика од европските продавници. Цените на храната во Македонија се 58% под европскиот просек. Статистиката на Евростат покажува дека само албанците и босанците се посиромашни од нас, додека на исто ниво според стандардот на куповна моќ се србите. Според неколку универзитетски професори, земја која аплицира за членство во Европската унија, необходно е да работи на подобрување на животниот стандард на граѓаните. Поред цените на храната, најблиско до нас е Полска со 61% под европскиот просек, Романија со 67% и Албанија и Бугарија со 68% од европскиот просек. Од земјите во регионот најскапа храна плаќаат грците, која е за 4% повисоко од просечната во останатите европски земји. Најскапа храна за минатата година имаше Норвешка со 86% повисоки цени од европскиот просек. Денеска е меѓународен ден за уништување на оружјето. Министрите за внатрешни работи и за правда Гордана Јанкуловска и Блерин Беџети денеска во комбинатот Југохром Јагуновце присуствува на уништување на запленетото оружје. Оружјето и дрогата кои се гореа се од кривични дела за кои веќе е донесена правосилна судска пресуда. Уништувањето е по повод Светскиот ден за борба против малото и лесно оружје. Освен оружјето, во печките на Југохром уништена е голема количина дрога од кривични дела за кои исто така се донесени правосилни судски одлуки. Градежната компанија Urban Invest од Кавадарци денеска донираше жарденери за основното училиште Перетошев од Росоман. Но имаме еколошка иницијатива за уредување на дворот во основното училиште Перетошев од Росоман и имаме донација од компанијата Urban Invest со 4 декоративни жарденери кои што ете успешно ги поставивме во дворот. Од еколошкото друштво сакам да изразиме посебна благодарност до компанијата Urban Invest која што ги донираше овие жарденери и се надеваме на понатамошна успешна соработка од областта на заштита на животна средина. Инаку тие се присутни веќе 2 години во нашите активности, без разлика дали се работи за едукација или за детоксикација на терен и сите наши други активности, така да едно големо благодарност до нив. Се надеваме во понатамошниот период дека по-успешно ќе се работуваме и голема благодарност до раководството на основното училиште Перетошев од Росоман со тоа што тие покажуваат големи амбиции во спроведувањето на сите закони за животна средина и едукација на младите од општина Росоман. Ги запознаваме со сите нормативи за однесување во животната средина, така да се ствара една голема позитивна еколошка култура во оваа општина. Тоа е за многу голем поздрав. Денешната акција е дел од една подолгорочна соработка. Urban Invest како обществено одговорна компанија веќе втора година ги подржува акциите на еколошкото друштво. Веќе втора година како учествуваме во секоја нивна акција, ги подржуваме и материјално и финансиски. Оваа година продолжуваме со натамошната соработка, со нивните иницијативи околу екологијата и околу заштитата на животната средина. Во таа насока, еве више на одреден период, тие имаат одредена акција за едукација во основното училиште во Росоман. Подржавајќи ја таа акција, ние донираме 4 жарденери со садници, се со цел разобавување на животната средина и зачувување на еколошки здравата средина. Нашето училиште во склопот на своите активности и својата годишна програма има зацртано уредување на училишниот двор и околината околу училиштето и пошироко во населеното место. Една од акциите, еве и денес, како што гледате, е донацијата што е од Urban Invest. По тој повод ја користам оваа прилика јавно да се заблагодарам на нивното спонзорство, на
присутниот директор тука и се надавам дека во натамошниот период соработката уште повеќе ќе биде на повисоко ниво со цел заедно со децата нашата околина да ја правиме една од качињата каде што секој ќе се осеќа пријатно и ќе ги поминува своите активности и дела на една убаво уредена околина. Градската библиотека Феткин со ново работно време, но активна и достапна за читателите и во текот на летото. Во лето најмногу се читаат лектирите. Читањето лектири за време на летниот распуст е традиција која се уште ја продолжуваат многу ученици. Иако дел од наставниците инсистираат во лето да се чита слободната литература, повеќето бараат од учениците лектирите да си ги прочитаат за време на распустот. Со ново работно време, но активна и достапна за читателите во текот на летото, по традиција останува и градската библиотека Феткин. Од 8:30 наутро до 16:30 попладне, библиотеката во јули и август е отворена за своите членови. За основците се достапни сите лектири, ги има во доволен број и со сигурност ќе одговориме на потребите на учениците. Ги имаме доволно и лектирите за обработка кои им служат на средношколците, но книжниот фонд го збогативме и со доста нови наслови, како и белетристика, дела кои беа меѓу најистакнатите на сајмот за книги, ни рече денес директорката на Феткин, Трајанка Атанасова. Од неа дознаваме дека во моментот во градската библиотека Феткин во детскиот одел бројката на активни членови е 1239, а во оделот за возрастни активни се 950 читатели. Атанасова вели дека и градската библиотека во Кавадарци исто како и останатите во лето бележи поголема фреквентност кога станува збор за лектирите. И таа потврдува дека кавадаречките ученици најчесто своите лектири ги читаат за време на летниот распуст. Инаку, посетеноста на библиотеката е константна во текот на целата година. Освен издавањето книги, Феткин, како модерен и мултифункционален центар, на своите читатели им ги нуди и останатите услуги, просторот за културна презентација и интернет информациите, достапни во секое време. Годишното членство чини само 200 денари, а освен таковната обнова, деновиве во пораста и новото членство, што инаку библиотеката го врши во текот на целата година. Во Центарот за култура во Неготино денеска се отвори изложбата на меѓународната ликовна колонија Ѓурище. Меѓународната ликовна колонија Ѓурище денеска во Неготино. Сред мирисот на акрил и масло на платно. Директорката на Центарот за култура Асо Ѓорчев Неготино, Мирјана Јованова, ја отвори ликовната изложба на 12-тата поред меѓународна ликна колонија Ѓурище. А делата беа од продажен карактер. Домот на културата Крсте Петков Мислико во Цветини Голем. Изминатата година, по 12 пат, ја организираше и одрша традиционалната меѓународна ликовна колонија Ѓурище 2012. На истата учествуваа ликовни уметници од Македонија, Србија и од Бугарија, кои на своите сликарски платна, користејќи различни техники, акрил и масло на платно, ги распознаа своите души, мечти и визии. Учествниците, внесувајќи се целосно во нивното окружување и со своите дела твореа во просторите на Домот на културата во Свети Никола. Купно беа изработени 18 уметнички слики, која остануваа по собственост на самиот дом на култура во Свети Никола. Организатор на колонијата е Домот на културата Крсте Петков Мисирков од Свети Николе. 18 уметнички дела кои беа изложени се сликани од автори од Бугарија, Србија и Македонија. Инаку Јованова најави изложба и на детската ликовна колонија од Кратово за вчетврток неделава. Здружението на граѓани, Алтер сцена и годинава во чест на нивниот пријател, прерано починатиот Дејан Костов Лиса, поддржувач на уметноста, го организира меморијалниот концерт Денот кога се роди добриот човек. Дел од концертот кој ќе се одржи утре во паркот наспроти полицијата, ќе бидат повеќе културни имиња и музички групи од Кавадарци.
како група граѓани, пријатели, минатата 2012 година на 10 јули за прв пат го организиравме меморијалниот рок-концерт со наслов «Денот кога се родил добриот човек» стои на почетокот од дописот кој денес стигна до нашата редакција од Сдруженијето на граѓани «Алтер Сцена», кој има за цел да ја покани јавноста и на настанот што се организира утре. Оваа манифестација е посветена на нашиот пријател и еден од најважните граѓани на Кавадарци од генерациите родени во 70-те години на минатиот век, Дејан Костов Лиса, велат од Сдруженијето. Лиса ќе остане запаметен како човек, олицетворение на добрината, солидарноста, урбан лик за пример, соработник на најголемите кавадарички уметнички имиња од сите области и дете на поубавата страна од кавадаричката приказна. За жал прерано замина за да можеме заедно да ги освариме нашите заеднички цели. Годинава повторно на 10 јули ќе го организираме денот кога се роди добриот човек. Овој пат како меморијален, мултимедијален настан, но повторно скромно, како што всушност скромен беше и нашиот Лиса. Овој пат како сдружение на граѓани Алтер Сцена, кој го создадовме и како наследство од генерациите чиј дел беше и Дејан Костов Лиса, стои во сообштенијето. Настанот и годинава ќе се одржи во малото паркче спроти полициската станица во Кавадарци со почеток од 20 часот. Во музичкиот дел ќе настапат Дон Хуан, кои со целовечерен концерт во Кавадарци се враќаат на македонската музичка сцена, потоа Алрес Проджект и кавадаречкиот рок бенд Смоу Шейкес, кои со овој настап ја завршува својата неофицијална клубска турнеја низ Македонија и заминува на престижниот Елен Демофест во Бања Лука, Босна и Херцеговина, каде ќе настапи на демо вечерта како единствен учесник од Македонија. Во текот на целата меморијална вечер ќе се одржува ликовен перформанс на познатиот македонски и кавадаречки ликовен уметник Христо Соколов Сокол, потоа литературен дел со познатите кавадаречки поети и блогери Цветанка Колева и Маријан Тодоровски, свој драмски перформанс ќе одржи познатиот кавадаречки актер Александар Малинков, како и други содржини на соработници и пред се пријатели на Дејан Костов Лиса. Младиот кикбоксер од Неготино Димитар Ѓорѓиев е прогласен за најдобар во Балканскиот куп во кикбокс и на турнирот во Битола. Македонскиот кикбоксер Димитар Ѓорѓиев од Неготино е прогласен за најдобар учесник на неодамна завршениот Балкански куп во кикбокс што се одржа во Тишан, Босна и Херцеговина, а на кој учество седоа надпреварувачи од повеќе држави. Со одлично прикажаните борби освоеното прво место и златен медал, ова високо признание Ѓорѓиев го доби во силна конкуренција во категоријата до 75 килограми киклајт со три остварени победи и две победи во категоријата лоу кик. На ова реномирано меѓудржавно надпреварување борби се одбиваа во повеќе дисциплини и тоа Point Fight, Light Contact, Kick Like и Full Contact во сениорска, јуниорска и кадетска конкуренција. Ѓорѓиев за најдобар учесник беше прогласен и на меморијалниот четврти поред турнир во Битола, кој се одржува во чест на Лјупчо Неделковски, каде што во категоријата до 75 килограми Kick Low го декласираше Србирот Слађан Дракшич, каде го доби невисокото одликување. Пред петкратниот македонски државен шампион и вице-шампионот од Европското првенство 2012 во Букурешт, следува уште еден предизвик, светските првенства кои во октомври и ноември ќе се одржат во Бразил и Турција, каде што Ѓорѓиев ќе може да си ги одмери силите со најдобрите кикбоксери во светот. Променливо и нестабилно време со пороен дожд, силен ветер и изолирана појава на град најавува управата за хидрометеоролошки работи. Нестабилното време со дожд кој наместа ќе наврне до над 30 литри на метар квадратен и силен ветер со брзина над 70 км на час ќе преовладува во текот на утрешниот ден. Во утринските часови температурата ќе биде од 12 до 20 степени, а максималната од 25 до 33 степени. Променливото и нестабилно време ќе се задржи до петок. Гледавте вести, останете и понатаму со програмата на телевизија КТВ. Довидување.